Премиерот Христијан Мицкоски не планира предвремени парламентарни избори, заедно со локалните кои се предвидени за 15 октомври идната година, а на кои инсистира ДУИ. Стратегијата на Али Ахмети, Демократската унија за интеграција, откако стигаат од секаде од светот потврда за нивното криминално однесување, е да се обидат да ја дефокусираат јавноста и да свртат тема која што генерално ќе има, би рекол, за цел да го поларизира населението, по можност и етнички. Тоа нема да го дозволиме. Вчерашниот полициски упад во Судскиот совет е со следната цел. Конкретната акција од вчера е, како што кажавте, со цел да се потврди основано сомневање за фалсификување на записници од работата на Судскиот совет, преку кој што практично се манипулирала волјата и мислењето на членовите на Судскиот совет од страна на поединци. Мицкоски повторно најави борба против корупцијата и криминалот. Ќе продолжи, гледате, се држиме до тоа што сме го кажале. Кога ќе се обезбедат докази и основано сомневање за сторен криминал, Министерството за внатрешни работи заедно со срамежливото обвинителство влегуваат во акција.